И оваа година во прво одделение првачињата ќе седат по еден во клупа. Нема доволно ученици за сите столчиња, па дури четири од вкупно пет основни училишта во општината бараат да им се овозможи формирање паралелки во прво одделение со помал број ученици од законскиот утврден 24. Барањата се различни, не само во централните училишта, туку и во подрачните училишта. Станува збор и за формирање паралелки со помал број ученици во комбинирани одделенија, што исто така е испод законскиот минимум. Во просек, разликата помеѓу запишаните првоодделенци и дечињата родени пред 6 години, кои сега требаше да тргнат во прво, е помеѓу 10 и 12 насто. Според списокот на СВР Штип има 53 ученика, законски обврзници, кои што треба да бидат опфатени во прво одделение во нашето училиште. Во уписниот рок кој што траеше од 1 до 31 мај, во Општинското основно училиште Славико Арсов се запишаа 47 ученика. Ова, но и состојбата од пред неколку години, која не беше ништо поразлична од овогодинешната, особено го намали бројот на ученици во комбинираните паралелки. Нашето барање за формирање паралелка со помал број ученици се однесува за подрачното училиште во Ново Село, каде што има вкупно осум ученика. Комбинираните паралелки се однесуваат во подрачните училишта во село Селце и во село Лакавица, по една комбинирана паралелка. Годинава во сите основни училишта во општината се запишаа околу 460 првачиња. Директорите на училиштата стравуваат дека до година ќе биде уште полошо. Од Штип, но и од целиот регион заминуваат млади семејства со предшколски деца, во надеж дека во некоја од странските земји ќе можат да го почнат образованието. За точниот број на иселени семејства засега никој не може да потврди. Меѓутоа, бројката на запишани првачиња, но и на испишани ученици од погорните класови според училиштата е доволно илустративна.